Дали некој ќе оди во изолација откако министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски објави дека е позитивен на ковид-19, а изминативе денови имаше контакти со многу луѓе од државниот, но и од партискиот врв на СДСМ. Неизвестно е дали Спасовски заразил некого од раководството на партијата, бидејќи во неделата СДСМ го одржа својот 25-ти конгрес. Иако конгресот беше онлајн, сепак партиското раководство беше во една просторија, каде освен Заев говореа и генералниот секретар Љупчо Николовски, но и Оливер Спасовски. Присутна беше и заменичката на Заев, Радмила Шекеринска, потпретседателот Мухамед Зекири, Сања Лукаревска, пратеничката Снежана Калевска-Ванчева. Од СДСМ велат дека се почитувале мерките, присутните носеле маски и држале растојание, дури и микрофонот се дезинфицирал. Доколку здравствените стручни институции утврдат дека некој претставник на СДСМ треба да биде во изолација, јавноста ќе биде информирана за тоа. Иако од партијата тврдат дека се дезинфицирала говорницата во СДСМ кога се одржуваше дигиталниот конгрес, сепак на дел од снимките не се забележува средство за дезинфекција на површината и кај микрофонот. Заев вели дека немал блиски контакти со Спасовски без почитување на мерките за време на конгресот, но сепак ќе се тестирал. Немав директни контакти со Оливер Спасовски надвор од здравствените протоколи за лична заштита. Секогаш држевме дистанца и секогаш носевме маска согласно здравствените протоколи. Вчера Спасовски садеше дрва со Заев, како и со министрите за земјоделство и животна средина, Аријанит Хоџа и Насер Нурадини. Сепак, од владата, но и лично министерот Хоџа изјавија дека ги почитувале мерките и дека според протоколите не се обврзани да одат во самоизолација. Хоџа вели дека веќе се тестирал за ковид и бил негативен. Првиот човек на полицијата деновиве бил во контакти со старешината на манастирот Бигорски, отец Партени. Од фотографиите објавени во јавноста, ни Спасовски, ни Партени не носеле маски, ниту пак биле на пропишаната дистанца. За сега не се знае ни колку од вработените во МВР ќе одат во изолација. Од Министерството за Алфа велат дека во тек била епидемиолошка анкета за контактите што Спасовски ги имал деновиве. Инаку, иако за сега никој нема да оди во изолација и покрај бројните контакти на Спасовски со високи функционери, тоа не беше така кога пролета на состанокот во Куманово беа исто така присутни голем број од државниот врв, каде тврдеа дека се носеле маски, но заради присуство на ковид вирусот кај градоначалникот Димитриевски, сите завршија во изолација.